nam nije poznat jedan verodostojen hadis na pejgamberu sa sellem koji često pati go citira učenite luđe. Innama al-a'malu bin-niyat wa innama li kulli imrin ma nawa. Delata će se vrednuvat според нивната намера. И секој ќе го добие она што го наумил. Секому ќе му припадне награда според неговиот нијет. Значи, делата се вреднуваат според нивниот нијет. Меѓутоа, постои еден друг хадис, кој исто така е многу важен и значаен за верникот. Вели Мухаммед салаллаху таала алейхи ва селлем: "Иннамал а'малу бил хаватим". Делата ќе се вреднуваат според нивната завршница. Делата ќе се вреднуваат според нивниот краен исход. И затоа Аллах зе во джелле во кура мели «Вали акибету лил муттакин». А најдобра завршница и прекрасен крај ќе имаат богобојазливите, ќе имаат побожните, ќе имаат искрените верници. Па да го анализираме овој хадис. И овој хадис има своја причина и повод поради кој го изрекол Мухаммед салаллаху таала алейхи ва селлем. Во една битка, како што пренешува Сехел ибн Саад Асаиди, кунна нагзу ме ан неби са селлем ме ал мушрикин. Водевме битка во друштво со пегам селлем против мушриците, против идолопоклониците. Имаше еден од нашите редови кој секогаш се бореше на прва линија. Па дури асхабите рекоа: "Ма аџза ахадун мислу ма аџза хада". Никој нема да добие поголема и поврна награда од тој кој се бори на прва линија. Значи асхабите беа воодушевени од херојството и постапката на овој асхаб кој се бореше во прва линија и искажуваше голема борбеност и херојство. Па тоа му го пренесува на Аллаховиот пејгамбер Мухаммед салаллаху алейхи ва селлем. Меѓутоа пејгамбер со селем кој беше во контакт со Аллах азе ва джелле, кој преку објавата на Џибрил имаше информации за тој невидлив свет, пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем рече: "Ама иннаху мин ахлинар". Тој ќе биде од жителите на пеколот. Тој ќе биде од жителите на џехеннем. Па тоа дојде до чудене кај асхабите. Тие го гледаат се бори на прва линија. Тие го гледаат дека е голем херој, голем јунак, што му се бори на прва линија. Тој има секако најголем иман. Меѓутоа пејгамбер со селем, како контраст на тоа, им вели: "Тој ќе биде жител на джехеннем. Тој ќе биде жител на пекол". Па еден од присутните асхаби рече: "Ле ет теби аннеху", ќе го следам. Ќе ја пратам неговата состојба. Ние знаеме, драги браќа, дека муслиманот има забрана да го следи другиот муслиман, да ги следи неговите постапки. Никој не е надлежен и никој не е испратен од нас да биде камера да снима кој што ќе прави. Единствено господарот Аллах за оджеле, оној кој ги контролира, оној кој ги бележи, оној кој ги регистрира нашите дела. Мухаммед салаллаху алейхи ва селлем не предупредува и не учи и не вели: "Ла теттебиу аурата муслимин". Немој да ги следите маните, немој да ги следите грешките на муслиманите, бидејќи оној кој ги следи маните на муслиманот, Аллах за оджеле ги следи неговите мани и Аллах ќе го срамоти дури во длабочината на неговата куќа. Меѓутоа овој асхаб рече ќе го следам, бидејќи не може да ја свати таа поента. Се бори на прва линија, а Мухаммед со селем вели тој ќе биде жител на джехенја. Па го следи со добра намера, не во форма на шпионење, кодошење и слично. И така, кога дојде следната битка, овој борец или војник, асхаб, кој се бореше на прва линија, беше ранет. Па не можеше да издржи таа болка. Па врвот од сабијата го стави меѓу своите гради и потоа се потпре и се фрли врз таа сабија, таа да му влезе во неговите гради и изврши
na некој начин самоубиство. Значи, со својата сабија, самиот се прободе и изврши самоубиство. И тогаш асхабот кој го пратеше и ја следеше неговата состојба, дојде кај Мухаммеда саллаллаху алейхи ва селем и му рече: «Ешхаду аннака расулуллах». Навистина сега повторно пак тврдам и сведочам дека ти си Аллов пејгамбер, ти си Аллов миленик, кому му доаѓа објава од небото. Па пејгамбер со селем го запраша зошто, рече: «Навистина Аллов пејгамбере, како што рече дека тој ќе биде жител на џехенем, тој навистина е жител на џехенем, бидејќи изврши самоубиство». И тогаш рече Мухамед со селем: «Навистина човекот ќе работи дело кое во очите на луѓето покажува дека е жител на џеннет. Меѓутоа на крајот тој ќе направи дело со кое ќе оди во џехенем». И човек прави дело кое во очите на луѓето е дело на џехенемлија, дело на жител на џехенем. Меѓутоа на крајот ќе направи добро дело, ќе се покае и ќе заслужи да влезе во џеннет. Па тогаш рече Мухамед саллаллаху алейхи ва селем: «Иннама ал-амалу бил хаватим». Навистина делата ќе се вреднуваат според крајниот исход, според крајот. И затоа, драги браќа, наше е да го молиме Аллах азе ва джелле: «Аллахуме инни асалука хусна ал-хатиме». О Аллах, Господаро на сите светови, те молиме да ни подариш добра завршница, да ни подариш добар крај, бидејќи инна кулуба ал-ибад бејне узбаин мин асаби рахман. Срцата на луѓето се наоѓаат меѓу двата прсти на Аллах азе ва джелле. Тој ги превртува како сака Господарот Аллах субхане ва таала. Па го молиме Аллах азе ва джелле: «Аллахуме саббит кулубена на диника ва ла таатике». О Аллах, зацврсти го нашето срце во твојата вера да живееме и да умреме како муслимани. Вели Аллах субханеху ва таала во Куран: «Я ајуха аллазина аману таку Аллаха хакка тукати ва ла тамутунне илла ва антум муслимун». О верници, плашете се од Аллах со вистинска богоплашливост и немојте да умрете поинаку освен како муслимани. За да умреме како муслимани, мораме да живееме како муслимани. Мораме да живееме во сенката на Ислам.